Како што и најавивме на самиот почеток од ова издание на вестите на ТВ каналот ВИС, со нас и со вас почитувани гледачи е Гонце Георгиева, членка или член на Сдруженијето Културно Забавен Живот, кој што го организираше Струмица Open Фестивалот. Рековте дека има место за задоволство и дека не треба на Струмица Open Фестивалот да се гледа само на последните три вечери, односно музичко-концертниот дел, туку сите 10 дена. Гонце, може би, ова прашање треба да го поставиме на самиот почеток од фестивалот или пред организацијата. Како го концепирате Струмица Open Фестивалот? Дали по избор на граѓаните или тоа се пак вие правите една композиција што ќе се понуди? Долг е периодот на концепирање на програмата, бидејќи како што рековме трае 10 дена, офаќа многу настани и секако дека потребен е долг период за да се издвои сето она кое што ќе биде интересно за публика која што е специфична во Струмица. Како што добро знаат сите гледачи и они кои што не пратат нас и нашата работа, во текот на месец мај, почнувајќи од месец мај и јуни, траеше едно онлайн пријавување и аплицирање на проекти, кое што вроди со неколку плодови, можем да речем. Значи, од тие онлайн проекти аплицирани, луѓето правеа цел концепт за тие настани и дел од нив на наше задоволство се реализира под координаторство на истите луѓе кои што ги предложиле. Организаторот на Струмица Open Фестивал, ние, Сдруженијето Културен Забавен Живот, функционираме на таков начин. Сите наши настани, почнувајќи од првиот до последниот ден, имаат координатор од одредена област. Секако дека не постоеше само онлайн пријавување, туку оние настани кои што се како костури, кои што се покажале како добри и кај публиката и кај нас за организација, остануваат на стандард на програмата и секако овде се и другите предлози кои што во непосредна комуникација со сите наши пријатели и оние кои што сакаат да помогнат и да се вклучат во фестивалот се реализираат. Претпоставувам дека алудирате на сите граѓани, тргнувајќи од најмладите па до највозрасните во концепирањето на фестивалот. Така, нашата програма и ова година вклучуваше настани и активности за деца, едукативни настани за средношколци, вклучување на голем број на волонтери и кои што беа исто така активни во фестивалот, тоа е таа средношколската, младите, таа популација и секако сите останати посетители од сите возрасти кои што беа вклучени како така. Посетители. Имате ли чувство дека сите тие настани, 25 културни настани, паѓаат во сенка на трите музичко-концертни вечери, дека може би треба да се поработи на нивна поголема афирмација? Апсолутно, го делам тоа мислење и ваше, и на наш став е на организацијата, дека може би ние посветуваме внимание, но тоа останува во сенка. Еве, можем да тврдам дека оваа година вниманието кое што го посветивме за културно-уметничката и едукативна програма остана во сенка, а беше многу поголемо и тоа може да се види од самиот избор на музичката програма која што овој пат одлучивме и рековме дека постојат многу изведувачи кои што поминаа во Струмица, беа направи огромен бум, но не значи дека секогаш треба да го даваме акцентот, сите финанси и сите цела наша енергија и сила за нив. Затоа оваа година направивме целосно поразличен концепт кој што за секој го различно, секој го свати на свој различен начин, но задоволни сме од тоа како помина сите настани. Пак ќе речам, обрнавме огромно внимание на културно-уметничката програма и задоволна сум со одзивот, со посетеноста. По тоа сакам да ве прашам. Има ли место за задоволство од тоа колку беа посетени тие настани, еве, оние афоризми, вечери на поезијата, културно, односно театарските представи, промоции и така натаму да не ги набројувам? Мора да признаеме дека капацитетот на локациите кои што на кои што се одржуваат тие настани е секако многу помал за разлика од плоштадот и големите концерти. Ова година сите настани ги лоциравме во градскиот парк. Трае во три термини на 3-4 локации истовремено и сме презадоволни од интересот, од посетеноста на публиката и затоа сметам дека овде, барам за овој дел, има огромно право за задоволство. Да се вратим и на трите музички вечери, поделени се мислењата за околу изборот кој што настапија на тие три музички вечери, за едни дека изборот е вистински погодок, други пак дека организаторите ја утнале. Како го избравте и тој концепт, кој секе настапува на Струмица Open Фестивалот, со оглед дека годинава мислам дека акцент како организатори дадовте на електронската музика?
Токму така, тоа никогаш не го ни криевме, никогаш не го ни одбегнувавме, туку уште на самиот почеток при објавувањето на програмата која што беше објавувана по фази, го потенциравме тоа. Да, оваа година одиме со некаков променет концепт, кој што пак беше по барање на посетителите од предходните гостувања на диджеј, на настапувачи од електронската сцена. Направивме нешто за со кое што се гордееме и веруваме дека има многу повеќе простор фестивалот да расте во таа насока. Затоа ја направивме таа промена. Секако, секоја година, без разлика дали овде била Цеца, Здравко Чолич, Северина, Желко Јоксимович, Самарџич, кој да е, секоја година има поделени мислења и ние тоа како организатори сме свесни дека и треба да постои и дека само така може да напредуваме и да ја креираме програмата секоја година да биде поразлична. Што е тоа? За оваа година го направивме тој концепт и уверена сум дека и ќе продолжиме да растеме во таа насока во која што почнавме годинама. Може би промената е чудна, но посетеноста и забавата која што ја понудија сите наши изведувачи е доказ дека не било толку лошо колку што некој очекува пред фестивалот. Да, вистина ли има тоа дека колку пари толку и музика? Дека годинава на културно, односно Струмица Open фестивалот бил концепиран со најскромен буџет, за разлика од претходните години. Токму така, можем да кажем дека најскромен беше годинава буџетот и дека поголем дел од средствата кои што беа за музичка програма беа пак пренасочени кон културно-уметничката програма. Да. Предпоставам дека пред советниците ќе излезете со извештај како се потрошени оние пари, 3 милиони, ако не се лажам, што ги додели Советот на Општина Струмица. И само за крај, Гонце, во која насока ќе ни оди Струмица Open фестивалот? Струмица Open фестивал ќе оди во насока на многу култура, многу уметност и секако многу забава, која што е според светските модерни теркови. Ние би сакале да ги прошириме нашите видици, да ги прошириме видиците на струмичани и да понудиме програма која што ретко може да се види на било кое место во Македонија. Тоа е, пак ќе речем, во насока на електронската музика, во насока на бендови од светот, кои што секако, доколку успееме, а тоа е напорен процес, постапно ќе ги носиме во Струмица и таа е нашата цел. Да биде нешто поразлично, нешто кое што не било присутно досега во Македонија и да ги отвориме видиците на нашата публика, која што, ете за жал, досега има некое ограничување при избор на музичката програма и на тоа што ќе го слуша и гледа, а тоа е само на балконот. Сигурна сум дека заеднички ќе успееме да ги прошириме нашите видици. Гонце, јас ти благодарам што беше дел од вестите на ТВ каналот Вист. Тоа беше Гонце Георгиева од Сдруженијето Културно Забавен Живот за и околу Струмица Open фестивалот 2015, кое што потврди дека годинава Струмица Open фестивалот бил со најскромен буџет, но сепак со една одлична понуда и огромна посетеност на сите настани. Тука некаде крајот на ова издание на вестите. Пријатно.